Protiv. Од вкупно 219 амандмани за рибалансот на буџетот, поднесени од ДП, до денеска, на третиот ден седница на Комисијата за финансирање и буџет, одбиени се сите досега поминати амандмани, околу 60 на број. Со нив, како што велат претениците на Тачи, се бараат пари од буџетот за секојдневни потреби на граѓаните, патишта, водоводи, дислокации на депонии, чистења на езера и речни корита. За ваквата состојба ја обвинуваат владеашката ДУИ. Велат дека партиските функционери си ги гледаат само своите лични финансиски интереси. Предлага да се обезбедат 40 милиони денари за изградба на регионалниот пат Тетово-Брвеница, Челопек-Милетино-Радиовце-Теново до Чегране. Благодарам. Го молам министерот да се произнесе. Амандманот не се прифаќа, бидејќи овој патен правец е веќе влезен во проектот што со Светска банка ќе почне со реализација од август сега, значи за еден месец, рехабилитација на регионалниот пат Тетово-Брвеница-Чегране до Гостивар. Ова е за нешто друго што поминува низ населените места, а не за патот, значи поминува, ги поврзува населените места. Освен тоа, господине министер, значи ние за тоа го предлагаме како барање да се извојат средства за градење на овој пат, значи за поврзување самите населени места. Ова е, речи се, истата мелодија. Според вице-премиерот Зоран Ставревски, причината за ребалансот на буџетот за 2015 година се остварените повисоки приходи кои со ребалансот се преточуваат на расходната страна за најавените политики, мерки, активности и проекти. Ставревски најави дека нема да има краќање кај ниту еден буџетски корисник, туку дека со ребалансот ќе се интензивира реализацијата на повеќе проекти, меѓу кои гасификацијата, изградбата на водоводи и канализации, изградба и реконструкција на училишта.